И кога веќе зборуваме за изложбите, за фотографијата, за можноста младите да се себе откријат, борејќи во една сосема поинаква средина од она на што се навикнани, кој е следниот проект на кој што ти работиш веќе во моментов или пак е во подготовка да го реализираш, да го почнеш? Така, јас работам два проекти кои се долгогодишни, а се поврзани повторно со фотографијата. Едниот проект е поврзан со животот на улицата покрај море, тоа е животот на луѓето во Ница, францускиот град Ница, значи носи наслов Променада и тоа е веќе при крај, меѓутоа се надевам дека во текот на следната година ќе се случи изложбата за овој проект. Другиот проект е што току започна, бев на резиденција за фотографија токму во Прага, тоа само случајно беше тоа градот избран. Таму бев ова лето 2 месеци и фотографирав, меѓутоа тој проект се уште далеко од негово финализирање. И во однос на организацијата на одредени настани, значи резиденцијата си останува за следната година, можеби ќе направиме одреден вид на промени и ќе побараме одредена финансиска поддршка и од Општина Берово, каде што се случува самата резиденција. Во план се можеби и одредени партнерски аплицирања за тие проекти и слично. Мислам дека следната година тој проект ќе биде малце поголем, меѓутоа нема да се прерасне во колонија, зашто идејата не е да биде во колонија, него едноставно да помал број на луѓе бидат присутни на таа резиденција. Да.